се укинува сметкопотврдата како задолжителен документ придружуван со фискална сметка за промет до 6000 денари, со што во голема мерка ќе се заштеди на време, хартија и административни постапки, информираат од владата. На 166-та седница на влада утврден е текстот на предлог закон за изменување и дополнување на законот за данокот на додадена вредност со одлука да биде усвојуван од усвојување во собранија на државата. Со предложениот закон се врши зголемување на прагот на задолжителна регистрација на целите на данокот на додадена вредност од 1 милион динари на 2 милиони динари и се пропишува можност даночните обврзници кои се регистрирани за цели на данок на додадена вредност да имаат право на одбивка на претходниот данок со поседување на фискална сметка, чиј вкупен промет не надминува 6000 динари, издадена согласно со Законот за регистриране на готовинските плакења. Истовремено, предложениот закон има за цел да овозможи ослободување од плаќање на данок на додадена вредност на добрата кои се увезуваат од страна на воените сили и други држави кои се членки на НАТО.